Во рамки на 17-тото коло од Првата фудбалска лига за жени, викендов екипата на Кочани беше домаќин на средбата со Љуботен од Тетово. При тоа се оствари најавата оти ова ќе биде шанса кочанскиот прволигаш да ги прокнижи првите пролетни бодови, при што домашните фудбалерки победија со минимален резултат од 1:0. Тетовчанки не беа лесен противник за нашиот тим, а единствениот гол дури во 83-тата минута го постигна Андреа Крстева. Во моментот ЖФК Кочани е на 10-тото место на табелата со 14 бода, колку што има и Атлетико од Битола, но е една позиција пред него. Во следното коло нашиот прволигаш ќе гостува во Скопје против лидерот на табелата Драгон 2014. По неколку одложувања и препукувања меѓу клубовите и раководството на лигата, викендов конечно се одигра некомплетното прво пролетно коло во Третата фудбалска лига Исток. Осогово на домашен терен требаше да се сретне со Кежовица од Штип, но гостите не допатуваа, па лидерот на табелата прокнижи бодови со службен резултат од 3:0. Инаку, во преостанатите два одиграни натпревари, во Пробиштип Овче Поле го победи Рудар со 3:1, а во Берово Малеш ја совлада Виничка Слога со ист резултат.